казни до 10.000 евра за трговците. Албанија го отвора преговарачкиот процес со Европската унија. Секое трето дете страда од кратковидост. Древен крзнен носорог пронајден во Јакутија. Фонд од 30 милиарди долари за вештачка интелигенција. Четпот на Мета со гласови на познати личности. Платени отсуства за поголема продуктивност. Вроцлав, скриеното срце на Полска. Трговците кои нема да ја почитуваат владината одлука за ограничување на профитните маржи на основните прехранбени производи ќе се соочат со казни од 2.000 до 10.000 евра, согласно Законот за трговија. Околу 120 инспектори од Државниот пазарен инспекторат се на терен, распределени во 40 тимови низ цела Македонија, со цел да го контролираат спроведувањето на мерката. По проверките во големите маркети, од денес започнуваат надзори во малите маркети и бурекджилници, а од утре ќе ги проверуваат и трговците на големо. Директорот на Државниот пазарен инспекторат, Горан Трајковски, предупреди дека дел од трговците не ја сватиле сериозно одлуката, па казните се неизбежни за оние што не постапуваат по закон. Ангел Димитров, председател на Организацијата на работодавачи на Македонија, изјави дека успехот на мерката зависи од капацитетот на инспекторатот да врши детални контроли на трошоците и бруто маржите на трговците. Патот на Албанија кон пристапувањето во Европската унија ќе биде одвоен од Македонија, а првите преговарачки кластери за Албанија ќе се отворат на 15 октомври. Одлуката е едногласно донесена од амбасадорите на земјите членки на Европската унија, објави бриселскиот портал Еурактив. Ова представува напредок за Албанија, но е чекор назад за Македонија, која не успеа да го продолжи процесот на пристапување поради неизвршување на обврската за промена на уставот. Иако во јули 2022 година Европската унија одлучи да ги отвори преговорите со Македонија и Албанија како пакет, процесот беше блокиран за двете земји. За Албанија, причината беше политичкиот спор со Грција поради приведувањето на Фреди Белери, етнички грк, обвинет за изборен подкуп. Белери беше ослободен од притвор за да може да го заземе своето место како европратеник. Глобалното истражување со учество на над 5 милиони деца и тинејџери од 50 земји покажува дека секое трето дете страда од кратковидост. Оваа состојба се влошува со текот на времето, а научниците укажуваат на негативното влијание на пандемијата на коронавирус, кога децата минуваа повеќе време пред екрани и помалку на отворено. Студијата предупредува дека до 2050 година кратковидоста ќе стане значителен јавноздравствен проблем, со милиони нови случаи глобално. Миопијата е најчеста во Азија, каде дури 85% од децата во Јапонија страдаат од оваа состојба, додека најниски стапки се забележани во Парагвај и Уганда. Истражувањето покажа тројно зголемување на миопијата од 1990 до 2023 година, а најголем раст е забележан по пандемијата. Генетиката, ран почеток на образованието и помалку време на отворено се клучни фактори за зголемувањето на кратковидоста. Во близина на реката Тирехтјах во Јакутија, Русија, пронајден е исклучително добро сочуван труп на крзнен носорог, стар повеќе од 32.000 години. Овој абиски носорог, проучуван од тим научници предводени од Генадиј Боескоров, им овозможи на научниците редок увид во преисториското минато. Трупот задржал делови од меките ткива, кожата и волната, што е ретка појава. Животното, старо околу 4,5 години, било покриено со кратко, светло крзно. Наизненадувачкиот наод е присуството на грбка на грбот на носорогот, анатомска особеност досега непозната кај крзнените носорози. Ова може да укажува на функција слична на масните наслаги кај мамутите, изолација или складирање на енергија. Истражувањата откриле и траги од водени болви и паразитски ракови, кои исто така изумреле заедно со овие древни животни. Американскиот инвестициски фонд BlackRock и технолошкиот гигант Microsoft најавија создавање заеднички фонд од 30 милиарди долари за развој на вештачка интелигенција, во соработка со инвестиционата компанија MGX, поддржана од Абу Даби. Овој фонд ќе се фокусира на изградба на центри за податоци и финансиска поддршка на енергетската инфраструктура, со цел да се унапреди развојот на вештачката интелигенција. Планирано е и вклучување на експерти од компанијата Nvidia, позната по своите иновации во производството на полупроводници. Како што расте побарувачката за центри за податоци, главниот финансиски директор на австралискиот рударски гигант Евенер, Вандита Пант, истакна дека глобалната побарувачка за бакар се очекува да се зголеми за 72% до 2050 година. Бакарот е критичен за пренос на енергија и игра важна улога во системите за ладење и процесорите на центрите за податоци. Според Пант, уделот на центрите за податоци во светската побарувачка за бакар ќе порасне од помалку од 1% на 6 до 7% до 2050 година.
Извршниот директор на Мета, Марк Цукерберг, објави на конференцијата Connect дека корисниците на четпотот со вештачка интелигенција ќе можат да изберат гласови на познати личности, како што се Џуди Денч, Кристен Бел, Оквафина, Киган Майкл Ки и Џон Сина. Цукерберг исто така ја презентираше првата работна верзија на очилата со аугментативна реалност, наречени Орион, кои можат да проектираат дигитални содржини во реалниот свет. Тој ја опиша технологијата како најлудата што досега ја виделе многумина, потенцирајќи дека очилата ќе можат да извршуваат задачи слични на оние од десктоп компјутерите и паметните телефони. Првите очила со аугментативна реалност ќе бидат дистрибуирани интерно и за одбрани програмери, со комерцијални верзии очекувани до 2027 година, кога се очекува намалување на трошоците. Вистина е дека поради се почестите синдроми на исцрпеност, работниците се стремат кон нови искуства и подобра рамнотежа меѓу приватниот и професионалниот живот. Истражувањето на британскиот институт CMI открива дека 53% од организациите нудат можност за подолги платени отсуства, што ја отсликува потребата за пофлексибилни работни услови. Вистина е дека 29% од менаџерите не го сметаат овој тренд за проблем, што укажува на се поголемата свест за важноста на менталното здравје на вработените. Вистина е дека во јавниот сектор и хуманитарните организации, 62% од менаџерите потврдиле можност за подолго отсуство, додека во приватниот сектор таа бројка е 44%. Оваа разлика покажува дека многу компании препознаваат вредноста на задоволството на вработените и нивната благосостојба. Вистина е дека продолженото отсуство од работа не само што го зголемува задоволството, туку и придонесува за задржување на вработените на нивните позиции. Вистина е дека овој тип отсуство обично трае неколку недели, но може да се протега и на повеќе од една година. Работниците го користат овој период не само за одмор, туку и за патување низ светот, што е важна цел за многу милениумци. Вистина е дека желбата за нови искуства, вештини и знаења ги мотивира работниците да бараат компании кои ги поддржуваат нивните цели. Вистина е дека некои компании, како технолошкиот гигант Microsoft, веќе ја препознаа оваа потреба и нудат подолги платени одмори за вработените со повеќе од 10 години стаж. Оваа стратегија не само што помага во задржувањето на креативните и квалитетни вработени, туку исто така го зголемува нивниот ангажман и продуктивност. Вистина е дека организациите кои вложуваат во благосостојбата на своите вработени, создаваат позитивна работна атмосфера и долгогодишни врски со својот тим. Вроцлав, третиот по големина град во Полска, често е запоставен од туристите, но нуди прекрасно архитектонско наследство, ниски цени и одлична храна. Патописецот Роберт Дачешин го опишува како најубавиот европски град каде што никој не оди, со 12 реки, 21 остров и над 300 мостови, што го прави идеално место за посета. Градот е познат по своите необични џуџести статуи, кои символизираат антикомунистичкото движење и потсетуваат на историските времиња. Обележето на Вроцлав е градскиот пазар, каде посетителите можат да ги вкусат локалните специјалитети и да се запознаат со полската култура. Казни до 10.000 евра за трговците. Албанија го отвора преговарачкиот процес со Европската унија. Секое трето дете страда од кратковидост. Древен крзнен носорог пронајден во Јакутија. Фонд од 30 милиарди долари за вештачка интелигенција. Четпот на Мета со гласови на познати личности. Платени отсуства за поголема продуктивност. Вроцлав, скриеното срце на Полска.